Државниот архив е богат и вреден културен и историски трезор како информативен центар, велат надлежните. Државниот архив на Македонија е формиран на 1. април 1951 година, што значи утре се одбележуваат 60 години од формирањето. Има неколку подрачни одделенија во повеќе градови, меѓу кои и во Битола. Државниот архив со архивските фондови и архивската граѓа со која тој располага има национална вредност и представува дел од светското културно-историско наследство. Оттаму, архивската граѓа има статус на споменик на културата, односно културно богатство. Државниот архив најчесто представува почетна дестинација од која се тргнува во истражувањето на генезата и историскиот развој на македонската нација, македонскиот јазик, историја, традиција и култура и во нивната афримација на меѓународен план. Пред да биде дел од Државниот архив од 1990 година, архивот во Битола бил самостојна единица кој својата дејност постепено ја прочирувал и на подрачјето на Демирхисар и на Ресан. Првото архивско средиште во Битола се наоѓало во зграда на местото од денешен хотел Македонија. Таму била издвоена една канцеларија во која први почнале да работат Никола Трајковски, познат како Владика Климент и со една колешка Тодорка Дога. Тие значи ја започнале првата работа на прибирање на заштита на архивска граѓа. Друга зграда покасно дадена на архивот била кај денешниот ресторан Хигиена. Таа не била наменска архивска зграда, туку била адаптирани простори од негде околу 66 метра квадратни. Со зголемување на материјалот кој требало да се обработи и архивира на Битолскиот архив му е доделена зграда во близина на зградата каде што денес се наоѓа оваа институција. Денешната зграда пак е изградена во 1975 година. Во архивот функционираат три одделенија. Располага со стручна библиотека во која има 3824 монографски публикации, книги, 829 списанија стручна литература и 641 наслов на весници. Имаме библиотека каде што секој може да истражува и целта на архивот е сето она што се ствара во архивот, што се заштитува, обработува, да дојди до раците на истражувачите, на научните работници. Во минатото имавме издавачка дејност, сега таа улога ја игра Државниот архив на Македонија. Првиот документ кој бил архивиран во Битолскиот архив било едно циркуларно писмо од 1944 година на Околицкиот народно-ослободителен одбор.